чии министер е Крешник Бектеши, македонски или косовски, платата добива од буџетските пари на граѓаните на Македонија, на неговите потези го отворат прашањето чии цели застапува тој. Имено министерот за економија го откажа своето присуство на форумот за енергетика во Молдавија, а причината е тоа што таму не била поканета Република Косово. Се отворија дилеми што се крие за двапат одлука на Бектеши, дел од експертите сметаат дека станува збор за предизборна кампања, дека станува збор за додворување до гласачите, согласен аналитичарот Армен Нухиу. Он е министер од Демократската унија за интеграција, која партија која владеешка партија која собира етнички албанци, и мислам дека е разбирлива солидарноста на македонските албанци со позицијата на Косово, и мислам дека министерот со овој потек сака да алармира можеби на меѓународни војна на регионално ниво дека Косово треба да биде вклучена во сите регионални иницијативи како независна држава. Ова не е првпат функционерите на ДУИ да ги стават интересите на Косово над македонските. Предходно и вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи не присуствуваше на конференција во Босна и Херцеговина, бидејќи таму не беше повикана Косово. На новинарско прашање тој денеска изјави дека не знае дали за ваквите потези има поддршка од коалициониот партнер СДСМ. Косово има право на вето во одлучувањето на енергетската заедница како и секоја друга земја. Така да нема логика да има состанок на енергетската заедница без земја која што има право на вето. Тоа е како да се свика Европскиот Совет, а да не се викне една земја членка на Европската Унија. Дали се сложува коалиционот партнер во тоа? Јас не сум портпарол на СДСМ, јас сум од ДУИ. Форумот за енергетика се одржува на 12 и 13 декември во Молдавија, а досега се Македонија, нито една друга земја од регионот, меѓу кои Албанија официјално го нема откажано своето учество.